Добро утро. И како што најави колегата Ордановски, наш денешен соговорник во општествена сцена е колегата Звездан Георгиевски, долгогодишен новинар, колумнист, председател на фондацијата Славко Јаневски, која што го организира конкурсот за книжевната награда Роман на годината, која што се доделува во овие последни 20 на години и стана една од најпрестижните книжевни награди кај нас. Па добро утро, Звездан, ти благодарам што се вклучуваш и денеска. Добро утро. Реков веќе, во овие изминати 20 години престижна стана многу оваа книжевна награда што ја доделувате. Конкурсот го работите исклучително транспарентно, бидејќи објавувате и точно колку романи се пријавиле, па потоа селекцијата, па потоа образложенијата на жири комисијата, па потоа објавувате и извадоци од романите. Оваа година тоа е во порталот Окно. И дали ова всушност начинот да се направи еден успешен конкурс за книжевна награда? Па, веројатно, мислам, така излегува од искуството. Работата е што оваа награда почна да доделува Утрински весник. Во тоа време јас бев во културната рубрика во Утрински и ние размислувавме да излеземе малку од медиумот. Поточно, културната рубрика не само да ги следи настаните, туку и да произведува културни настани или квалитетни културни настани. Во таа смисла тогаш решивме дека е добро и за наградата и за весникот, таа да биде што потранспарентна, со што ќе има и весникот некаков бенефит. Кога, меѓутоа, со текот на годините се види дека овој принцип, транспарентен принцип на работа е многу ефикасен во смисла за оваа награда никогаш нема некакви озборувања или сомневања или некакви оспорувања, да кажам. И мислам дека токму затоа многу брзо го најде своето место на македонската културна и книжевна сцена. Да ја кажеме и агендата. Победникот на оваа книжевна награда ќе се знае некаде на 15 март, месечини, а до тогаш ќе се вршат овие селекции што веќе се започнати, бидејќи објавивте вчера дека направена е првата селекција и избрани се од 41 роман 18. Да, значи принципот оди во зависност од бројот на романите кои се примени годинава, тоа е една од рекордните бројки 41 наслов. Принципот оди жирито гласа за половина од примените романи кои поминуваат селекцијата. Селекцијата ја поминуваат сите романи кои добиле 3 и повеќе гласови. Значи се гласа буквално како на избори, со тајно гласење на ливчиња, така што сега останува на комисијата уште еднаш да ги разгледа книгите што влегува во овој круг, па на следниот состанок од нив ќе се гласа за 9 романи. Потоа ќе се гласа за 5 романи и на крајот ќе се гласа за 1 роман. Значи, според статутот на наградата, жири комисијата е должна на 15 март да го објави добитникот на наградата. Обично, значи, ден пред тоа се гласа, на 15 март се организира пресконференција и тогаш практично дознава и јавноста и лауреатот кој е тој што е добитник на оваа награда. Звездан, ќе го искористам твоево вклучување во денешната емисија. Имено вчера град Скопје излезе со 570 предлози за преименување на улиците во Скопје, а ти веќе на социјалните мрежи посочи дека меѓу тие сите 570 и кусур имиња го нема името на Славко Јаневски. Да, ме сабајле ме убедија луѓето од град Скопје дека ова било дополнување на некоја друга листа во која го имало името на Славко Јаневски, затоа го нема во оваа. Меѓутоа, тоа е, да кажеме, еден од проблемите на таа транспарентност. Тој друг список, таа друга листа, ако постои, верувам дека постои, ја нема нигде објавено. Поточно ја имало некој службен гласник, меѓутоа јас не можам, еве од Сабајле се обидувам да го најдам тој список, не можам да го пронајдам. Али
еве да социјалните мрежи меѓу другото се добри за оваа работа, бидејќи еве град Скопје брзо реагира, па брзо ми го јавија овој податок, па ајде сега за почеток да им поверувам на збор, дека Славка Аневски е сепак во листата за именување улици. Добро, сега исто така ти долги години ги следиш случувањата на она што се нарекува културна сфера, нели сфера на културата. Па сакав за тоа малку и да поразговараме. Имено сега има една ситуација што ми се чини до сега не се случила. Тоа е дека Министерството за култура ги стопираше сите исплати за сите проекти, од една страна, бидејќи прави една финансиска ревизија, нели, заради сомневањето дека постоеле незаконски доделувања на средства, и од друга страна пак културните работници, авторите, уметниците бараат ова министерство да биде да има капацитет да изврши две операции паралелно, имено и финансиската ревизија и да си ги заврши обврските кон оние проекти кои што не биле спорни и уредно дале извештаи за потрошените пари. Како ја гледаш сегашнава ситуација во културава? Ја гледам како што ја гледав и минатата и пред минатата и повеќе години наназад. Ја гледам како системски лошо поставена работа. Значи, тоа што Министерството прави финансиска ревизија и така натаму, тоа во принцип не е мој проблем. Тоа е како да ви кажам, да кажеме маркетите веро гледаат дека ги крадат некои касиерки и прават ревизија на работата и некои од тие касиерки ќе ги збркаат од работа или парично ќе ги казнат и така натаму. Меѓутоа јас како потрошувач во некој маркет веро не треба да се грижам за тоа како некој нивни клиент. Во таа смисла, ако направиле, значи, се имплицира дека направи некој финансиски криминал во Министерството или дека е злоупотреба на положба или нешто такво, тоа мене како нивни клиент, како подписник на договор со нив, како рамноправен соработник, како да кажам, на тој договор рамноправен учесник, не би требало да ме интересира. И ако јас сум ги исполнил моите обврски од договорот, тогаш е фер Министерството за култура да ги исполни своите обврски према тој договор. Меѓутоа, сакам да кажам, има друг проблем. Значи, јас како еден од подписниците заедно со Министерството на тој договор, можем да бидам и тужен, и суден, и подложен на некакви инспекции нивни и така натаму и така натаму. А јас пак немам никаква правна заштита во смисла Министерството мене, ако не ми ги исполни условите на договорот. Од Законот за култура, ми се чини дека беше член 65, Министерот за култура во рок од 45 дена по усвојување на буџетот одлучила за проектите на конкурсот. Буџетот беше усвоен на 20 декември. Резултатите од конкурсот не се објавени, значи еве 17 февруари сме, да кажеме ќе ги објават до крајот на месецот, на пример, ако бидеме оптимисти. Решенијата ќе ги добиеме до крајот на март. Договорите ќе ги подпишеме до крајот на април, а ако лани го подпишав на 20 мај договорите беа подпишани, а ако јас не успеам до 15 ноември во тие неколку месеци кога фаќа и лето и корона и така натаму, да ги завршам проектите, јас го губам бенефитите од договорот. Сега, ако Министерството не ги исполнува по закон своите обврски, еве, министерот не одлучил по конкурсот, кому јас можам да се пожалам? Никому. Тоа може интерно таму некој службеник може да насреда, меѓутоа што тоа мене ме интересира. Фондацијата минатата година изгуби 2 проекти, затоа што не стаса до 15 ноември. Тоа беа 2 проекти кои се врзани за библиотеките, за работа во библиотеки. Библиотеките беа затворени до крајот на септември. Побаравме одлагање од 1 месец, бидејќи стануваше збор за сериозни објекти, проекти, побаравме одлагање за 1 месец, не ни беше дозволено. А реков, договорите ги подпишавме на 20 мај. Ние тогаш беа веќе затворени библиотеките, ние не знаевме
кога конкуриравме дека ќе има корона, се разбира, и ние сега имаме некакви пенали во тоа министерство затоа што не сме ги реализирале проектите. А кој ќе одговара за тоа што мене ми беше практички оневозможен пристап до библиотеки? Никој. Да. Добро, што е тогаш решението според тебе? Не, како да кажам, не е ни тоа моја работа. Меѓутоа има безброј решенија, има, да кажеме, комисии во континуитет да работат. Например, значи на секои 3 месеци да донесуваат некакви одлуки. Решението е да се направи можеби и подолгорочна програма, кога некои посериозни проекти ќе им биде дозволено и 2 години и 3 години да се работат. Потоа, значи, јас мислам дека сме единствена држава во светот која практикува вакво финансирање, значи од помалите држави, каде што вие треба прво да напишете книга, да ја доставите книгата, па Министерството да ви каже дека нема да ви помогне да се објави таа книга. Значи, ако снимате филм, доволно е да направите пола страница синопсис, па да добиете пари за развој на сценарио, па така натаму. А ако пишувате романи, значи се очекува вие да го напишете романот, кој процес трае можеби од 6 месеци до 2 години, за да ви дадат поддршка од Министерство, при што хонорарот ќе влезе, да кажеме, во најдобар случај една просечна плата во Македонија. Значи, има безброј начини како да се направи тоа, само не вака. Звезда, многу ти благодарам, секогаш е задоволство да размениме мислења, да ги слушнеме твоите ставови, затоа што пак ќе речам, ги следиш работите во изминативе 30 години, ако не и повеќе. Така што ти благодарам многу за ова денешно вклучување. Ќе ја следиме наградата Роман на годината и до следното слушање ти благодарам и пријатно. Благодарам и вас за интересот. Пријатно.